О! А, прв рекет на Македонија. А? Види. Не е лесно. А па, а! О! И што е тоа рекет да си прв рекет, да си тенисер? Што е тоа? Стварно не разбирам. Кој свири, бе? О. А! О! И тоа е тоа. Тоа е да си тенисер, не е па да си прв рекет на Македонија, мислам, не е тоа што мислим. Али стварно па не е нешто тешко многу, не, мислам, ја кога вежбав првите две години, прво најбитно беше само звук да извадиш. Ова, а. А! И судијата вика, не е добро. Знаеш, македонско кога ќе пази, уа, Тоа е бел спорт, бе, дечко. Можеш ти така да вадиш гаките од гъс, мислам, има некој. Али тоа е, види, види, бел спорт. Видиш што е убаво. А? И кај нас кој тренира највише? За ова, за бекхенд и за форхенд, мајсторите од Крива Паланка, бе, со мистријата и мала машката. Која малтерисува. Ча, че ви таму и ја тренирав. Најубаво. А? О, еднаш на пладне сум заспал и со пуштен телевизор до крај, и у меѓувреме почнал тенис. А? О? Ја мислев порнич почна. Абе, кога станав, значи, цигла ќе скршаме. А не, тоа не е тоа што мислев. Али само тоа, да. А? Па боли ли, бе, мајко му? Зашто се вика? А кога боли, кога ќе, а? Добар, о! Оно таму вика, о. Да. Многу добар спорт. У Македонија најуносен спорт рекет. Ја да почнам да, фала, бе, стварно, фала. Сум најсериозен. Ја да почнам да тренирам тенис. Па никој не може да ме стигне, бе. Па ја нема да дозволам еден Федерер да ми прости ATP заедницата и да ми ја зема таа титула, бе. Има најбоље има да бидам, бе. Најсериозно ви кажувам. Само е зезнато, знаеш, ти ќе тренираш, нема пари. Нема во овој спорт, ти. Може да бидеш ти прв рекет. Нема пари. Нема, нема што. Ја им викам, бе, дечки, ја немам што да јадам. Ме праќаат по луѓе, па иди оваму, па оваа куќа, што да земам, спонзор не ти дава пари, топчиња ти дава. Е, да. Еве, гледај. Гледај колку топчиња имам собрано. Не, гледај. Значи само, а, ова е друго, нема везе. Не, само топчиња. Иди оваа куќа, овој ќе ти даде топчиња, иди онаа куќа, оној ќе ти даде топчиња. Оволку топчиња, онолку топчиња. Еве, гледај колку топчиња има. Гледај, што да правам? Топчиња ли да јадам, бе? Еве, гледај колку топчиња има, бе. Па, да ми е матер ако знам кое чие топче. Не, да ме ебеш ако знам кое чие топче. И па да ми е убаво. Не, не, не. Ова нема везе, ова е друго. Ова порано беше у мода, ова ми е. Гледаш, ова не е ни моја. Ми покни. Ова е порано, стара ми ова, не и работи GPS-от, за. Ми ја украдоа еднаш, едва ја најдов. И не, и унутра све што имало, све извадиле, пичка. Е, оваа та, оваа за пинг-понг ми, оваа помала. Па викам, што да правам, бе? Топчиња ли да јадам, бе? Па вика, еве ти спонзор. И што ми најдоа спонзор? Што, вика, после тренинг иди јади суши. Суши, и јади суши, јади, еве се суши, види ми ги ноге. Е. Се суши. Не, бе, гледаш. Не, бе, не. Ова е помал. Нема пари, нема драж, нема у спортот, никој не инвестира, а ја го сакав, зашто е индивидуален спорт. Нема тим, знаеш, у тим се караат, ова е индивидуален спорт. И вика, тренира, еве, нема што да јадеш. И после вика, кај да тренира? Викам, кај ќе играме? Они викаат, немате терени у Македонија. На што се игра? На земја. Викам, која земја, бе? Па вика, ќе се игра на трева. Па викам, добро, еве, не е проблем, ќе се игра кај нас. Па сега, ако нема трева во Македонија. С колку сум ги молел, абе, исечете ја тревата, бе, да направиме на трева терени да играме, да бидам прв рекет, бе. Ама кој ќе ја пуши? Па, абе, за пушење ли е проблем во Македонија? Секој сегде пуши, не е проблем. Само малце поспоро ќе се игра. Аут. Само тука е разлика. Ама вика, бе, немаш ти у Македонија, немаш судии. Абе, сите ги држам вака, бе. Линиски судија. Абе, еве. Е, тој највише го јаде. Тука му е скапано. Цао, тој е линиски. Тој е ЛСЈ, линиски судија јавен. Ма вика, ти треба и јавен обвинител судија. Абе, сите ги имам, не е проблем. Ама вика, ти треба и нешто повисоко, некој уставен, нема проблем. Сите ги имам, нема вака. И што сум направил со овој спорт? Ништо, дечки. Што сум заработил? Што заработив? Еден тросет, гарнитура за седење. И тоа со ова, а? О! Гарнитура за седење. И ме фатија, ме слика. Шта е ово? Гарнитура за седење. Шта е, што има унутра? Ништо, викам. Гарнитура ко гарнитура. Празна. Чим би си хтео да ја напуниш, признај, пизда ти материна, признај, и ме тепа. Е тоа. Музика, спремете се ви. Чекај да.